Птиците неспокойно застригоа со ушите и заквичеа. Ртките задраскаа со ногти по мразот осветлен од месечината. Негде наблизу подмолно гази сенката на волкот на љубовта. Некој свика: «Уј дада! По него! Држте го бре!» Зазбиван од гонењето, тој запре да земе здив. Оддалеку се слуша неговото завивање. Тоа значи: «Пак ќе наминам!» Тоа е еден опис на обична ноќ во смрзнатата шума на моето срце.